Монографијата за Кочани, која пред месец дена беше промовирана и достапна до јавноста, беше повод претседателот на редакцискиот одбор Ратко Димитровски да одржи средба со членовите на одборот, при што беше направена анализа на содржината на овој истражувачки труд на седумина автори од Кочани. После промоцијата чекавме да се малку стишаат емоциите, да ги чуеме забелешките од страна на читателите, односно до оние кои што дојде монографијата, и денеска имавме еден протоколарен состанок, последен во овој состав за оваа монографија на Издавачкиот совет, и констатиравме кои се забелешките, кои се недостатоците, односно каков е квалитетот на ова издание. И од сите едногласно беше потврдено дека има ситни забелешки, меѓутоа генерално ова е едно дело кое што е работено подолг период. Предноста е што е работено од наши луѓе, од градот. Секој од својата област е стручњак и го знае, едноставно живее со тој материјал со кој што работел, и од сите добивме пофалби. Од сите е препораката да се уште од сега почне да се работи понатаму за ново издание, кое што нормално овие ситни недостатоци кои би биле надминати во тоа наредно издание. Останува за наредните генерации тоа да го направат и да го пополнат. Монографијата за Кочани може да се набави по цена од 300 денари во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани. Во Дневник Плюс на Телевизија Кочани донесуваме поширок извештај.